Соречиси целосно реализирање на проектите од областта на инфраструктурата, Општина Македонска Каменица е една од ретките која доживеа целосен инфраструктурен препорот во изминатите 4 години. Најголем дел од средствата со кои се влијаеше на подобрување на патната инфраструктура се од Агенцијата за рурален развој преку која беа обезбедени 30 милиони денари. Направивме во Општина Македонска Каменица, значи во централното подрачје практично и нема куќа која што нема асфалтен пат, тротоар, пристапено осветлување улично. Паралелно тоа и во селските средини, како што ви спомнавме оваа година со 30 милиони денари од Агенција за рурален развој за локалните патишта во село Саса, село Цера и село Дулица и 260 000 евра средства од Светска банка за рурален развој на општините што ги обезбедивте вие како влада, нели од Светска банка преку Министерството за финанси, тоа е локалниот пат во Саравска Мала во Саса кој што е целосно асфалтиран во моментот пред асфалтирање во село Моштица со буџетски средства од општината работиме во село Дулица и во село Косевица. Локалната самоуправа во Македонска Каменица не ги заборави останатите сегменти од секојдневното живење на граѓаните. Имаме современ градски пазар, кој што е, мислам, еден од најубавите во Источна Македонија, кој што веќе 5 години го користиме без ниту една забелешка. Градски плоштад, кој што го направивме, каде што е обележи некој на општината. Комунална инфраструктура со средства од Министерството за транспорт и врски, 320 000 евра целосно реновиравме секундарната водоводна мрежа. Така да нормално функционираме. Единствената подршка која не достига според градоначалникот Дарко Митевски е инвестиција во делот на индустријската зона, за која општината веќе има изготвено детален план за лесна и незагадувачка индустрија. За нас единствена подршка која што е потребна како општина е една инвестиција во индустријската зона, која што имаме направено детален план за лесна и незагадувачка индустрија, која што е блиску до овој новиот регионален пат до Делчево кој што го градиме. Јас знам дека во изминатите 2 години живееме во воредни услови во Македонија, ама дај Боже да се најдат инвеститори кои што ќе отворат работни места и во истокот. Инаку во општината големиот број на реализирани проекти беа заокружени со изградбата на куќата на спортот, дневниот центар за лица со посебни потреби, како и новиот дом на култура. Градби од огромно значење за граѓаните, но и градби кои се гордост за градоначалникот на оваа општина кој со чист образ го дочекува престанокот на својот втор мандат како градоначалник на Рударското градче.